Почнаа преговорите со Министерството за информатичко општество и администрација по тринеделниот штрајк на локалните и регионалните електронски медиуми. Претставници на Здружението Медиум Објектив на вчерашната средба со министерот Адмир Ималити ги претставија своите барања и ја образложија состојбата во која се наоѓаат локалните и регионалните телевизиски и радио станици. Средбата со Алити беше договорена јавно минатиот петок при неговото гостување во емисијата Став. Веќе имаме, нели, почнавме преговори како да се решат нашите проблеми, како да се дојде до промени, кои се нашите основни барања, законската регулатива, тие какви проблеми имаат со европските регулативи и практично седнавме ги овој час и половина, да не речем два, ги отворивме сите теми на разговор, вклучувајќи го и Фондот за медиуми. Почнавме еден процес на преговори каде што имаме шанса да си ги кажеме нашите видувања на нештата и да најдеме некој најмал заеднички содржател за сите. За прва средба сум презадоволен затоа што сепак министерот дојде до разбирање на нашите проблеми и тој учествуваше во давање на предлози кои би биле добри и за нас, така да сметам дека кога би учествувал директно во консултациите, нели, со владините институции, сметам дека ќе дојдеме до некое добро решение за нас. На регионалните и локалните медиуми треба да им се помогне преку измена на законите што ги засегаат медиумите, смета министерот Алити, посочувајќи го посебно членот 102 од Законот за АВМУ. Инаку главниот иницијатор за измена на членот 102 и еден од учесниците во дискусиите со конкретни предлози е главниот и одговорен уредник на Телевизија Плус, Драган Ивановски. Као влада сме во разговори, значи на високо ниво сме повеќе министри вклучени во работните групи. Меѓутоа, сега дефинитивен одговор за тоа сѐ уште немаме и не би сакал, значи, тука да шпекулирам. Меѓутоа, апсолутно дека има аргументи дека треба да има некаква промена на член 102. Јас као министер ќе го информирам А1 дека за оваа година тоа владата ќе го плаќа. На средбата се истакна и потребата од формирање на долго најавуваниот фонд на медиуми, за кој претставниците на Здружението доставија конкретен предлог како истиот да се реализира. Двете страни се согласија да ја продолжат комуникацијата, да се дебатира сето она што беше предложено во соодветните работни групи во надлежните министерства и на следните средби да се договорат конкретни решенија.